Тамам дошла лова депонија, пустињата. Села, села се отровиле. Свите деца болени се. По 180 луѓи идат на ден само у Любош кај нашата докторка. Како ќе живееме ние на ова? Депонијата е катастрофа. После 6 саат не може да испаѓеме ми надвор. Во текот на 2017 година, отприлика година дена, дека тогаш навистина не се дишеше. Воздух толку беше загаден, нарешто летните денови. Се осеќа една ужасна реа, смрдеа од загорено, запалено нешто. И едноставно ги затваравме прозорците и наместо викенд на село, на чист воздух, децата едноставно моравме да ги враќаме назад во Скопје. Многу, многу јака смрдеа. Не знам како да објаснам, едноставно не се дише. Првата мета на овие аерочестички кои содржат и хемиски материи и опасни материи се дишните патишта и дишните органи. Значи, почнувајќи од горните дишни патишта па до долу до белите дробови. Дел од тие хемиски материи продираат и во циркулацијата, па дел застануваат и во белите дробови, така натам и на тој начин предизвикуваат тешки респираторни заболувања. На место едно дете кое може во тек на една година да има едно или два пати респираторна болест, значи тука ќе имаме 10 пати. Вечер во 6 саатот, она водата се ќе го пуштат по она, што идем ја со кравите надоле. И бас бевме кај тој директорот, правиме му викам, водата не го пуштите нешто. Не го пуштиме. Ама водата нон-стоп тече. Само овој район се припаѓа на ова џамија, има 500 кути, така. 300 кути се без вода. И сите носиме вода со коли, идемо подалеко со коли, да несеме некој што нема коли во ледено сад. Родена сум во Батинце и го памтам и времето пред да се отвори депонијата Дрисла, тогаш имавме многу убава вода за пиење. Сите немавме водовод, од бунари се снабдувавме и навистина беше водата многу пријатна за пиење и чиста. Кога се отвори депонија Дрисла, тогаш веќе не беше возможно се загади водата. Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата во Советот на град Скопје веќе подолг период бараат информации и алармираат јавноста за состојбата со депонијата Дрисла и работењето на концесионерот ФЦЛ од Италија. Побаравме информација за степенот на инвестирање, но и начинот на експлоатирање на овој комунален објект со кој стопанисува странски партнер преку приватно-јавно партнерство, кој е без завршена постапка. Побаравме и дадовме можност да се дополни информацијата со вистините докази дали на депонијата има или нема складирање или третирање со спалување на опасен индустријски отпад од увоз. Во рамките на информацијата се потврди дека концесионерот и по 4 години нема инвестирано ниту едно евро во Дрисла, но сепак инкасира профит од работењето. Затоа денеска ќе презентираме и докази околу сумневањето дека Дрисла се користи за недозволени, незаконски дејствија со опасен отпад.
Прочистителна станица во класичен вид не е до крај направена, меѓутоа таму постои, јас би го нарекол, онака технички таложник еден, кој што сите оние големи и потешки состојки кои што се содржат во водата се таложат. Изградба на систем за црпење и согорување на депониски газ. Капацитет 70 бунари. Вредност 1 милион и 500.000 евра. Краен рок за изведба. Не подоцна од крајот на 2017 година. Изградба на фабрика за прочистување на отпадни води. Вредност 2 милиони и 650.000 евра. Краен рок за изведба. Не подоцна од крајот на 2017 година. Фабрика за селекција на отпад и создавање РДФ алтернативно гориво. Капацитет 250.000 тони годишно. Вредност 21 милион и 400.000 евра. Краен рок за изградба. Не подоцна од крајот на 2017 година. Постројка за третман на медицински отпад. Капацитет 1600 тони годишно. Вредност 3 милиони евра. Краен рок за изградба. Не подоцна од крајот на 2015-та. Со крајот на 2018-та, вкупната инвестиција во Дрисла на италијанскиот конзорциум предводен од ФЦЛ Амбиенте ќе изнесува 73 милиони евра. Тоа е страшно, мислам, тоа е страшно. Мислам, не можеме да ги замислиме дури последиците. Имајќи предвид дека во медицински отпад, освен материјали кои се фрлаат, кои се користат во секојдневната практика по болници и така натаму, таму има и биолошки материјал кој излегува од операции, интервенции и така натаму. Тука имаме живи микроорганизми кои ние ги одлагаме негде и создаваме можност да тие низ почва и вода достигнат до нашите домови. А јас долги години работам во клинички центар и лично може да потврдам дека е зголемена инциденцата на одредени сериозни заболувања, почнувајќи од респираторни заболувања, се до најтешки малигни заболувања кај деца кои доаѓаат од овој крај. Конкретно јас работам во одел за хематоонкологија, каде имавме неколку деца од Батинци кои ги третиравме поради различни малигни заболувања. Медицинскиот отпад се знае дека е тој опасен отпад. Пошто тука има сериозен медицински материјал, остатоци кои и од хемиски аспект, туку секако и од микробиолошки аспект е ризичен материјал. Ох, каква е состојбата, знаете, како третманот на медицинскиот отпад е централизиран, значи постои само една единствена постројка која што го гори. Тоа е уништување на медицинскиот отпад, ние немаме друг начин на справување, иако постојат и законот дозволува други методи, например автоклавирање, значи да го стерилизирате, да го доведете во некоја инертна фаза и да заврши на депонија за комунален отпад. Меѓутоа, тоа за жал не се прави или многу ретко некаде се изведува. Целиот отпад, што се собира, прашање и дали се собира целиот отпад, завршува во инцинераторот во Дрисла.
Министерството за животна средина и инспекторатот дадоа една обврска преку решението во рок од 90 дена да се направи филтер. И веќе е почната таа фаза, филтерот водено-јагленов се прави и очекуваме недека до 20 март да биде тоа комплетно завршено. Со тоа, оние честички кои што го загадуваат воздухот, едноставно ќе бидат сведени на нула. За жал, тој инцинератор се уште не е инсталиран, иако роковите законски се истечени, изминат. Би знаеле да има нешто, веројатно нема инвестиции. Дали поради овие, може би, судски постапки кои што се водат и приватниот партнер веројатно не сака да влегува во инвестиции, иако тоа беше обврска на партнерот. До вас по закон треба да стигне барањето за нов? Секако да. До сега нема стигнато ништо? Не. Не, а секако би знаеле, бидејќи дозволите за било какво управување со постапување со тоа, се добиват од министерството. Печката се користи режимски, односно максимално 8 часа во денот. И со намален капацитет, што се вика, се согорува отпадот, се со цел да не се натрупа, односно медицинскиот отпад мора да се истретира, затоа што дали преку птиците, дали преку животните, може да се случи тој отпад едноставно да се врати назад кај населението. Таа е негде на 80 хектари од прилика и се уште не е оградена. И во прва наредна, што се вика, која ќе отпочнат активностите, ќе се отиде на комплетно затворање ограда, и тоа ограда, квалитетна ограда, не само столбчиња и жица, туку и плетена. Ние што видимо, селяните тоа не знаат. И колко отров донесено, например, од Италија преко Албанија, овие селяните не знаат. Ја знам, еве со колегата знам. Поима бе све отпад од страна. После 6 сатат, све камионите тама се растоварат. Пред 2 месеца така и нешто влегот бади камиони, преко може и 100 камиони да влегот. Влегот се растоварат. Приметено е дека во одредени ноќни сати, може би 2 саат или 3 саат на вечер, во повеќе наврати, не било еднаш, се повторувало, дека колона, конвој на камиони со без регистарски таблици, со полициска придружба биле носени на Кидрисла. Луѓето се сомневаат што се случувало тогаш, зошто толкава тајновитост, зошто полициско обезбедување, зошто без регистарски таблици. Што е тоа сомнително во 2-3 саат на вечер со полициска придружба да се носи? Од она што ми е мене, до сега на увид дадено од страна на градската инспекција не е извршена таков тип на контрола. До инспекторите во моментов, додека не утврдиме правната позиција, мислам дека горењето на отпад, кое што е во горницата таму, не е само прашање на градот, бидејќи отпадот кој што таму се гори, бидејќи постоја шпекулација дека има радиоактивен отпад. Малку трпение замолувам за Дрисла, ќе има граѓаните бргу анализа. Кога се појави тој напис од италијанските медиуми и од одредени истражувачки овие куќи, се спомна дека 2400 контейнери наводно биле излезени од пристаништето во Италија и дека диспозицијата била драч и дека па во драч дошле 1140 од прилика кои што имале диспозиција дека треба да одат на Дрисла. И тогаш практично нас многу не загрижи тоа и дојдовме до сознание дека и во италијанскиот парламент веќе се разговарало за таа работа, дека и нашиот амбасадор
во Рим бил повикан на дополнителни информации да се добија дали има таква работа или нема. Дека и во Албанија исто така имало одредени действија кои што оделе во правец на сомнеш или страв дека тој опасен отпад не се знае кај завршил. Месец дена пред таа афера до Министерството пристигна барање за увоз на одреден вид на отпад. Тоа беше отпад од преработка на отпад, со кој што ние издадовме нормално негативно решение, бидејќи за да можете да увезете отпад во Република Македонија, законот вели забранете увоз на отпад во Република Македонија, освен за преработка или добивање на енергија. Упатив директно прашање до ресорниот министер, значи министерот за животна средина и просторно планирање, и барав одговор за одредени прашања кои се начнаа во јавноста, конкретно за одредени индиции за увоз на комунален и секаков дрит опасен отпад од странска држава, во која според одредени вестници тој отпад завршил во депонија Дрисла. Затоа јас барав конкретно од министерот да потврди или негира ваков податок. Значи, ниту за едното прашање за тие што се официјално регистрирани дека се влезени не добив одговор од министерот, ниту за другото прашање дали е можно да во депонија Дрисла заврши отпад кој на илегален начин влегува во Македонија. Со колегата Владо Апостолов и колешката од Италија работевме со повеќе избори, меѓу нив избори во италијанското обвинителство, кои сугерираа дека овие лица не се толку непознати на јавноста во Италија, секако не по нивните инвестиции низ планетава за јавни приватни партнерства и депони, потоа не биле познати. Туку по планините токсичен отпад кој ги имаат оставено во некои од градчињата во Италија и по Господ знае друго што, бидејќи се до Скопје, тие немаат буквално никаков бизнис во депониите, одржувањето на депонии. Дека отпадот во други држави го раководат, го стопанисуваат со отпадот, мафија и така натака. Во оваа дејност, репроматериал е отпадот. Значи, за отпадот, за репроматериалот, обично секој кој што работи со нешто, а произведува нешто, за репроматериал плаќа. Овде, единствено во оваа дејност, репроматериалот ви го носат и ви плаќаат за тоа. Така да ова е, изгледа, многу уносен бизнис. И овој бизнис го работат големи корпорации, кои што не е исклучено да имаат и овакви, да кажеме, линии кои што ги спомнавте, кои што се спомнуваат во написот во Италија, да кажеме. Работените кои што работеле со тој конкретен отпад подоцна заболеле од некои болести кои што не се карактеристични за локалното население, како некои видови на хепатитис С кои што се пренесува директно со допир на некој ткиво кое е заразено. Давчевски доаѓаше, обеќа нешто, ќе видиме што ќе се случи со него. Тие добија гласови од оваа население. Ја му реков директно, кога ќе легнеш да спиеш, да знаеш, дека овде кога добивте гласови,
дека народот кој ве гласаше ви даде мандат за да управувате, со истопанисувате на некој начин со нашето дишење, кога ќе легнеш да спиеш, погледни си ги децата и помисли на нашите деца.